Како голем активист за права на животните и човек кој од најмала возраст е вклучен во различни иницијативи за спасување на бездомните животни и нивните права, но и како кинолог, дозволете да го дадам своето мислење по однос на последните случувања со кои се соочува Република Македонија низ сите општини во неа. Македонија има долгорочен проблем низ целата територија на државата со бездомните кучиња. Сведоци бевме и на последниот трагичен настан кој се случи недела во Гостивар, каде што животот го загуби малолетно девојче. Дозволете да изразам длабоко сочувство до фамилијата Меджити и ова да никогаш, да придонесеме сите заедно, ова никогаш да не се повтори. Згаснење на млад живот ги допре срцата на целиот народ. Оттука сакам и верувам дека овој трагичен настан ќе го вклучи алармот и ќе допре до надлежните институции и тие конечно се одважат за крајно решавање на овој проблем. Овој настан не смее да се користи за дневнополитички поени и да служи за партиски препукувања, туку еднаш за секогаш да донесе за трајно решавање на проблемот кој го имаме со бездомните кучиња на целата територија на Македонија. Ние не сакаме да бидеме сведоци на евтаназија на кучињата, меѓутоа, бидејќи има и побезболни начини да се реши овој проблем, и за истиот ви ја предлагам нашата програма, за која сме сигурни дека конечно вистински и правилно ќе го реши овој проблем. Евтаназија, односно убиство на куче, во целиот свет е кривично дело и се лежи со казна затвор за истото. Кучињата не се виновни што се наоѓаат на улица и тоа е сепак, дека тие се на улица, тоа е сепак и од човечкиот фактор за оној нехуман третман и она напуштање на сопствениците, на милениците, и затоа се наоѓаме во една ваква ситуација. Се обраќам до владата и до сите надлежни институции, барем овој пат да го слушне гласот на сите нас граѓани кои сме затекнати и за нашата безбедност и за безбедноста на кучињата на улиците, да го слушнат нашиот план, нашиот проект и да го прифатат како би трајно би го решиле овој проблем. Подитно отварање на професионални стационари во секоја општина на Република Македонија. Хуман и професионален третман при заловувањето на бездомните кучиња, извршување на нивна кастрација, чипирање и соодветен ветеринарен третман до крајот на животниот век на кучињата. Да појасниме, ако досега градот Скопје заедно со комунална хигиена имаше програма да залови кученце, да го кастрира, да го однесе во вардариште и потоа да го врати на истото место, праксата покажа дека таквиот начин на работа и не е правилен, затоа што кучињата сѐ уште се на улица, сѐ уште знаат да покажат агресивност, со тоа е загрозена безбедноста на сите нас граѓани, но и безбедноста на кучињата кои се изложени од газење коли, труење и несакани последици како што имавме во последниве денови. Дозволување на волонтерска работа на сите друштва за заштита на животни кои ќе бидат вклучени во тие професионални стационари, каде што ќе имаат увид во целокупната работа на стационарите. По извршениот третман на кучињата да им биде дозволено вдомување, односно изготвување на една онлайн апликација каде што ќе можат истите тие кучиња кои сака да може да си ги вдоми. Тука би потенцирал, затоа што веќе долги години сум во кинологијата и како активист за права на животните, во неколку европски метрополи постојат овакви апликации каде што љубители кои не им е битно дали кучето е расно или нерасно, има и различни здруженија кои се борат за права на здруженијата, ги гледаат истите апликации и тие кучиња може навистина да си го најдат својот прекрасен дом, не мора во Македонија, него низ целиот свет. Изготвување на правилник, изготвување на специјална комисија во склоп на секоја општина, која ќе има задача да има евиденција во сите домашни миленици на територијата во општината и изготвување на специјален правилник за урбано чување на кучиња, како и ригорозен закон за благосостојба и урбано чување на животните. Овде би појаснил дека во секоја општина таа комисија би имала увид и дата база каде се наоѓа кучето, кој е сопственик на кучето и како се чува. Воведување на конечно во Македонија, како и во сите светски метрополи, во склоп на Министерството за внатрешни работи на Animal Police, односно полиција за животни, која ќе ги санкционира сите прекршоци на тој закон за урбано чување на кучиња и ќе ги санкционира и ќе има право да ги одземе и истите да ги однесе до горе наведените услови на стационарот кај што ќе бидат до крај на нивниот век. Со ова мислиме дека конечно ќе се реши проблемот за бездомните кучиња во Македонија и секој тип на труење, односно нехуман третман на кучињата, сметаме дека треба да е казнет. Нема лошо куче, има само лош сопственик и оттука веруваме доколку владата на Република Македонија заедно со сите градски општини би ги префатила овие услови, ние сме спремни како активисти за животните да помогнеме во целата програма, како би придонесле еднаш за секогаш проблемот со бездомните кучиња да биде решен.